Грчки земјоделец почна да ја ура својата нива на која се поставени шаторите со имигранти во близина на Идомени. Интервенирала и полицијата, но како што изјавил земјоделецот и покрај тоа што му е жал за мигрантите, сепак време е да си ја изора нивата, зашто ке нема од што да живее. Лазарос Улис, чиј потек најде на осуда во грчките медиуми, рекол дека ќе мора да ја засади нивата, зашто од тоа зависи обстанокот на неговите 70 крави. Мигрантите од Сирија изјавиле дека го разбира револтот на Улис, зашто сепак нивата е негова, но и дека тие не можат да спијат под отворено небо. Локалните власти излегоа со поддршка за нивниот соселанец, велејќи дека не може толку долг период село со стотина жители да се справи со 14.000 мигранти. Ова е земјоделски крај и мора на прво место да се стават потребите на локалното население, велат жителите на Идомени.